Здраво и добре дојдовте на подкастот на Доење со љубов. Јас сум Наташа Цветановска-Тодосовска, сертифициран специјалист за доење, која стои зад брендот Доење со љубов, а во овој подкаст најискрено разговараме на сите теми од секојдневието на семејствата, погледнати низ призмата на доењето. Денешната епизода, иако требаше да биде поддршката на партнерот и семејството, значи важноста на поддршката на партнерот и семејството за успехот во доењето, таа епизода ќе оставиме за следниот подкаст. Моменталната моја работа едноставно ме инспирира и од моето секојдневие ги црпам темите за овој подкаст, па во моментот сметам дека исто така навистина важно да поразговараме за најчестите сопки кои што ги имаме како семејства и кои што најчесто се случуваат на почетоците на доењето. Гледам многу семејства и во Македонија и тука што работам со нив, кои што едноставно како резултат на совет, дали испуштање од болница или совет од блиски, значи не навлегувам во моментов толку многу на изворот, повеќе би сакала да се сконцентрирам на самиот совет и на последиците кои што доаѓаат со тој совет, а тоа е пример давање на дохрана, дали било за секој случај, дека бебето плаче или дека не напредува во тежина, особено значи после првото мерење кое што најчесто е неколку дена по отпуштањето од болница, бебето не ја качува тежината која што треба да ја качува и тука добиваме совет за дохранување. И целиот тој момент би сакала да потенцирам дека воопшто не е толку страшен, значи не е нешто кое што треба навистина да не исплаши или пак да не обесхрабри за да не дојме или дека нешто не функционира. Меѓутоа, она што мене лично како човек кој што работи во ова област со семејства, тоа што мене лично навистина ми смета и ме погодува е третирањето на последиците од проблемот без да се третира проблемот. Значи мене навистина ми смета кога на советување ќе ме побараат семејства кои што и ние дававме дохрана, ќе ми раскажат бидејќи бебето не напредуваше и после тоа и редат понатамошни проблеми. Јас тука секогаш ги прашувам од самиот почеток што се случило, како се случило, нели да ми објаснат тоа за да можам и да детектирам зошто воопшто била потребна дохраната, дали таа причина е детектирана, дали е адресирана таа причина, дали е работено на таа причина да се отстрани како препрека во самото воспоставување на лактација и општо воспоставување на успешно доење. И најчесто гледам дека никој воопшто не посветил внимание на таа причина. Значи воопшто никој не адресирал, никој не дал име, презиме, воопшто никој не се внесол себе си во работата за да може да ја открие таа причина и да може да се помогне на тоа семејство да се отклони таа причина. Едноставно справено е само со последиците, бебето не напредувало во тежина, се дало дохрана и сега бебето почнува да напредува во тежина како резултат на дохраната, но што од овој момент понатаму? Значи што правиме? Како мајката сега да дои? Најчесто и ги има мајката тие прашања сега како? Нагло се враќам на ексклузивно доење, и многу често знаат тоа да го направат семејствата, значи ќе престанат нагло дохраната, затоа што бебето почнало да напредува добро и после бебето повторно губи во тежина. Или се намалува напредокот во тежина. Едноставно тоа е толку, како да ви кажам, непрофесионален пристап во третирање на одреден проблем, заради тоа што ние си играме пинг-понг, сега давам само дацица, сега ќе дадам дохрана, што очекуваме дека ќе се смени вториот пат во споредба со првиот пат, доколку ние не знаеме зошто имало воопшто било каков проблем првиот пат. Се случува некогаш да се смени, значи вториот пат, ако првиот пат била причината, да кажеме, за доцната лактогенеза 2 или жолтица, меѓутоа најчесто доколку дохраната, и тоа го прави најчесто дохраната, кога ја даваме
е екстра млеко што го даваме за бебето, меѓутоа преку дохраната доколку не го менаџираме доењето онака како што треба, ние големи се шансите да изгубиме дел од потребните стимулации на градите, кои што се од голема важност да дадат сигнал на нашето тело колку млеко на нашето бебе всушност му е потребно. И недостатокот на тие сигнали, нашето тело, бидејќи не сваќа, нели, дека бебето добива дохрана на такво ниво, го сваќа како млекото кое што го произведувам јас во моментот на бебето му е доста, бидејќи јас не добивам екстра стимулации. Така што за мене најинтересно вака ми е да наблюдувам како човек кој што навистина има многу посветено време и енергија и љубов за да го сватам концептот на лактацијата и на доењето како функционира. И мене ми е навистина многу, не знам дури ни да го најдам точниот збор, дали е чудоневидувачко, дали е меѓутоа некоја чудоневиденост со одредено неверување како семејствата добиваат насоки, пример, да дадат дохрана, и тоа е единствената насока што ќе ја добијат. Мене тоа ми е навистина така малку за неверување, бидејќи да не се сватиме воопшто погрешно. Значи, пристапот на секој консултант за доење, специјалист за доење, луѓе кои што навистина нели се едуцирале во оваа област, луѓе кои што полагале испити, луѓе кои што се стекнале со одреден сертификат, никогаш не е дека мора да се дои по секоја цена, никогаш не е ексклузивно доење, туку е остварување на желбата на семејството. Значи, која е целта на семејството? Професионалецот е тука да ја слушне таа желба на семејството и да им помогне како да ја остварат. Значи, да не се сватиме погрешно, воопшто никој консултант за доење не смее во животот да ви каже дека мора да се дои ексклузивно. Да, може да ви каже дека тоа може би е најдобрата варијанта за вашето бебе, но никогаш не сме да ја потцени вашата желба. Сакам да ви кажам дека често имам и добиено, да, ексклузивно доење, тоа е најдоброто и демек не сме ништо друго, за се друго демек ќе си има предрасуди. Не воопшто. Секој семејство, многу често го зборувам, секој семејство си индивидуално, си има своји желби, си има своји цели, своја динамика, свој механизам како се функционира во секојдневието и сето тоа мора да се почитува од страна на професионалните лица. Но ја користам приликата тука да ве прашам колку од лицата кои што се во вашата околина го зеле тоа во предвид. И навистина ве прашале што сакате вие, која е вашата цел и како можам да ви помогнам, јас како професионално лице, да ја постигнете вашата цел. Значи, барајте она што го викаат healthcare provider, значи во наши, нели, преведено на македонски, тоа би било здравствен работник или професионално лице од некоја област, барајте такво лице кое што ќе ги слушне вашите желби и ќе слушне вашата цел и заедно со вас ќе направи некој план. Значи, воопшто не сакам да се сватиме погрешно дека во оваа епизода јас сакам да кажам дека дохранувањето воопшто не е во ред. Не, напротив. Дохранувањето е одлично во ситуации неопходно и сето тоа мора да се направи доколку мора. Заради тоа што број 1 правило е бебето е приоритет. Бебето мора да е секогаш нахрането и да е секогаш здраво. Не си играме, не експериментираме по цена на здравјето на бебето и напредокот на бебето. Значи, тоа е златно правило за сите професионалци. Меѓутоа, одиме на златно правило број 2 после тоа. Ја штитиме лактацијата на мајката и потоа одиме на приоритет број 3 или правило број 3, работиме на проблемот во доењето. Затоа давањето на дохрана го штитиме тука бебето, меѓутоа давањето на дохрана без да ги погледнеме точките 2 и 3 едноставно е справување само со последицата, не и со причинителот на проблемот. Заради тоа, првото нешто на кое што јас секогаш ги прашувам семејствата и добивам зачудувачки негативен одговор е дали
ако тој што ви го дал советот, нели, да давате дохрана и да е професионално лице, дали зошто? Прво, дали сметате зошто не ли ја дал дохраната? Па затоа што јас немам доволно млеко. И секогаш тука ми доаѓа второто прашање, што е многу важно. Добро, даваме дохрана за да надокнадиме напредок кај бебето, но што правиме за да имаме повеќе млеко? Кој совет го добивте како да се справите доколку вашето професионално лице смета дека вие имате хипопродукција, значи имате помала продукција од што е потребно. Тука останувам секогаш чудо невидена, бидејќи над 99% од ситуациите одговорот е ништо. Да давам дохрани да видиме како ќе оди целата таа работа. За мене е многу чудно зошто ако некој познава како нели функционира лактацијата, зошто на мајката не е сугерирано пример екстра стимулации. Тука јас сега не можам да кажам доколку сте во таква ситуација што треба да направите, заради тоа што тоа е многу индивидуално и ќе зависи од тоа што вие веќе правите. И тоа е различно за секое семејство. Затоа јас не можам да кажам сите кои што имате бебе кој што не напредува треба вака и вака да направите. Да беше толку лесно и едноставно, ќе се издадеше една книга и ќе беше нели тоа и сите ќе ги следевме тие насоки, меѓутоа нажалост секогаш пристапот е индивидуален, ви треба индивидуална работа за да може професионалното лице убаво да ве испраша од почеток до крај, да може да ја најде причината или ако се сомнева во причина, да ја тестира таа причина, дали е таа навистина и да знае што да ви препорача. Меѓутоа, дел од препораките, како да препознаете дека навистина сте добиле до некаде грижа. Прво, сте биле сослушани. Значи, која е вашата цел? А вие, драга мајка, вие, драг татко, драг партнер, драга партнерка, вие што сакате? Која е вашата цел? Може би мајка ти не сака ексклузивно да дојде. Мислам, и тоа е сосема во ред. Која е вашата цел? Која е вашата замисла? Што сакате вие да остварите? После тоа, да видиме зошто може би тоа не можете да го остварите, да видиме како можете да го остварите. И тука се гледа, пример, ако мајката сака ексклузивно да дои, а еве мора да дохранува, зошто тогаш тоа се случило? Дали немаш доволно млеко, како да ви кажам, имам пишувано многу често на таа тема, не е доволен одговор. Не е одговор со кој што семејството треба да се задоволи и да каже, добро, немам доволно млеко, тоа е тоа. Не. Значи, многу ретко се случува мајката на вистина да нема доволно млеко. Мислам да не може да има доволно млеко. Меѓутоа се случува да нема доволно млеко затоа што нема доволно стимулации. Заради тоа, тука секогаш запрашајте се, каков совет јас добив, дали бев нели сослушана, дали јас можев да си ја кажам мојата желба, каков совет добив за можен проблем и како да го решам мојот проблем. Значи, зошто, која е причината што ми се случува и каков совет добив за дали, за како да се справам со таа можна причина. Многу често семејствата викаат дека не биле прашани ни како изгледа доењето, ни од колку гради, не се дадени совети никакви, ни за компресии, ни за измолзување. Секогаш кога имаме една ваква ситуација, гледаме дали би можеле да го оптимизираме секојдневието во поглед на доењето. Прво да го оптимизираме доењето, преку позиционирање, преку фатот на града, го следиме самото доење, дали имаме ефективно голтање, следиме цела ситуација со број на подој, гради од подој, кога можеме екстра стимулации да вметнеме, бројот на пелени го следиме, како се однесува бебето, ноќните подои како се одвиваат. И не можеме да донесеме заклучок само со едноставно нели да го измериме бебето, да го погледнеме напредокот и тоа е тоа. Значи напредокот е само едно делче од целата таа слика. Затоа често и моите советувања траат минимум 1 час, каде што се разговара со семејството, со динамиката, што тоа семејство мисли дека може да подобри и планот кој што го правиме за нивното индивидуално функционирање. Заради тоа што не секој може нели да ги прави истите работи. Некоја мајка, секој си ги знае своите граници. И не секој ги има истите желби, како што напоменав.
Заради тоа, многу е важно да се обрне внимание на тоа што се случува и како ние сето тоа да го решиме. Меѓу другото, значи секогаш ќе кажам, во овој момент највеќе мене што ме провоцира е моментот дајте дохрана и тука завршува приказната. Тоа за мене не представува значи совет за доење. Тоа едноставно е само справување со нешто, меѓутоа затоа ја снимам оваа епизода за да ви помогнам да сватите како изгледа на вистина советување за доење и каде најчесто можеме да направиме, да кажам, поголем негативен ефект, а тоа е само ако дохрануваме без при тоа да обрнеме внимание на тоа што да направиме за да значи за да се справиме со оној проблем кој што не довел до дохранувањето. Меѓу другото, значи секојаш прво размислувам и си викам зошто мајката да не се измолзува да го дава своето млеко, бидејќи дохранувањето многу често води кон многу големи количини, бебето се смирува после тоа спие, мајката, јас знам, е многу посмирена затоа што има увид колку бебето добило млеко, наеднаш сваќа дека е најадено, заспива, па се плаши зошто кога е најадено може да спие и по 3-4 часа, а кога е на доење, пример, спие само час и пол, 2 и почесто бара да цица. И доколку не знаеме дека сето тоа може да е многу нормално и очекувано, ние носиме погрешни заклучоци дека доењето не го бива, дека мајката нема доволно млеко и едноставно многу често се завршува со или предвремено се завршува со доењето, или мајката едноставно тука има и дополнителни предизвици кои што можеби не би требало да ги има доколку добила соодветна поддршка на самиот почеток. Како што се, например, грижа на совест, особено, значи на психичкото ќе ставам огромен акцент, бидејќи многу често за време на бременност ние воопшто не можеме ни да си замислиме кој е психичкиот ефект кој што една мајка може да го има од неуспех во доење. Значи, тоа многу често го ставам како акцент, не сите нормално, меѓутоа статистички многу мајки, кои што и за време на бременност сметале дека доењето не е нешто до толку многу можеби важно во нивното секојдневие, наеднаш се случувало преку ноќ да стане многу важно, многу важен аспект од воспитувањето и гледањето на детето. Затоа не треба да се потцени физички, исто така да не зборуваме дека застој на градите, доколку не се празнат доволно, може да доведе, тоа застој на млеко во градите, може да доведе до воспаление, понатаму до маститис, температура кај мајката, значи и физичко здравје, меѓутоа и психичкото здравје е една еден голем фактор во нашето секојдневие. Заради тоа, би сакала уште одма да ставам апел на тоа колку сето тоа би можеле да ставам акцент на тоа колку сето тоа ние би можеле да го прескокнеме и сите тие препреки доколку пред се едуцираме на оваа тема, доколку веќе од самиот почеток ние знаеме како да се справиме со одредени работи, да препознаеме некои рани знаци и едноставно да можеме многу порано да си помогнеме во таа ситуација. Значи, воопшто да не дозволиме на тој прв преглед да едноставно да одиме и да видиме, да видиме што ќе каже вагата и вагата да биде пресудна. Секогаш јас и на курсот за доење на сите семејства пробувам да им објаснам, вагата е само потврда на сето она што ние веќе го знаеме. Значи, семејството, кога ќе си оди дома со бебенцето, треба да знае како да препознае дали бебето цица ефективно на града, дали бебето добива доволно млеко, дали што прави бебето на града, дали му е доста, а сите тие работите како може да ги знаеме. Вагата на крај и мерењето се само една, како што кажав, потврда на сето она што ние веќе 95% го знаеме. Нажалост, тоа не е така, туку сите одиме да видиме што се случува и што ќе каже вагата. Не дозволувајте си такво нешто, бидејќи на вистина е многу поголем стрес и за вас и за вашето бебе,
општо за вашето секојдневие, за вашите почетоци во родителството, кои што навистина се многу голем предизвик и дури да го нема доењето. Мислам и семејства кои што и од сам старт не дојат знаат кој предизвик е сето тоа. Затоа би сакала да ви едноставно да ве насочам на некој начин на тој момент колку е важна едукацијата. Затоа што сигурноста во тие први мигови на огромна несигурност, кои што секако ни доаѓаат, кога првпат се соочуваме со сето тоа, сигурноста е еден клучен фактор во тоа како ние ќе се поставиме и како буквално да избегнеме еден тон негативни емоции и дури еден ланец на проблеми кои што може да се случат доколку ние не сме информирани, не знаеме како да се справиме со почетоците. Многу има, ова е само една препрека, се надевам дека и во другите епизоди ќе зборувам многу за ваквите препреки. Така што тука би ја завршила со оваа епизода, вие може и да ми напишете во коментарите кои препреки ги имавте вие. И баш би сакала и да зборувам отворено за сите препреки кои што сте ги имале вие за да можат многу успешно да ги прескокнат сите идни семејства. Ве поздравувам многу, ви посакувам да имате убав ден и се дружиме набрзо со нова епизода на мојот подкаст.